Како мајка на трето дете, битолчанката Налевска побарала да си го оствари правото кое го дава државата како стимул за раст на наталитетот надомет за трето дете, но истото не и било одобрено. Претоа што ги исполнувам сите услови за надоместокот што се пропишани во закон, освен вакцинацијата на третото дете, именно испадна дека вакцинацијата на децата е пресуден услов за добивање на надоместокот. И со тој случај, во тој случај се загрозуваат, да речам, сите поединечни случаи кои што не можат да постапат по истиот закон. Значи, овде законот се става над луѓето. Налевска истакна дека не е родител кој не се грижи за своето дете, но имала силна причина зошто ја одложувала вакцинацијата кај третото дете. Моето второ дете, значи имаше страшни реакции после вакцината примена на 6 месечна возраст. Имаше и до 6 месечна возраст такви проблеми од секоја наредна вакцина, но не беа толку страшни, да речам. И се припишува како нормални реакции. Е сега, што се покаже, исто го има и мојот прв син таквиот проблем, но не во толкав обем. Се прашањето ми е, има голема можност и моето трето дете исто да реагира. И како јас, како родител, би дозволила да се вбризгаат во крвотокот на совршено здраво бебе, тешки алергени. Тоа е страшна коцка на која што јас не можам да го изложам животот на моето дете. Борбата ја продолжила како што вели повикувајќи се на Законот за права на пациенти. Пред се, во Законот за заштита на правата на пациентите, значи јас и да нема ваков проблем, е доволно нагласено и е експлицитно нагласено дека секој пациент има право да одбие одредена медицинска интервенција. Тоа се прави со подпишување на иста и со излагање на причините. Законите овде важат селективно, значи по истиот закон, било кој доктор е должен да го информира родителот за можните нуспојави, последици и слично на третманот кој што се применува. Јас никогаш во животот, ниједен доктор не имам слушната да ми рече такво нешто. Оваа мајка својот проблем го изнела во јавноста, бидејќи како што вели била приморана да избира меѓу 16.000 денари и здравјето на незиното дете.